Македонските училишта и меѓународните проекти придонесуваат за подобро образование во Република Македонија. На оваа тема зборуваме со директорот на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, проект на УСЕИТ, господинот Небојша Мојсовски. Добро јутро и добро ни дојдовте. Добро утро, Иле. Благодарим ја поканата. Понатаму Емилија Николовска, педагог, и Мусин Сали, професор во училиштето Панајот Гиновски. Добро јутро и на вас, добро ни дојдовте. Добро утро и мир менџес на сите наши гледачи. Ви благодариме на поканата. Пред се ви благодарам што дојдовте во сабота. Знам дека ви одземам драгоцено време од викендот, меѓутоа кога станува збор за овој проект, се разбира дека вредеше да не бидете гости. Пред се, господине Мојсовски, би сакал да позборуваме за активностите кои што ги имате во моментот и да ни кажете и да не воведете, се разбира, во разговор малку. Иле, ние сме во последната година на спроведување на овој проект. Веќе 2016 ќе заврши, почнахме 2011-2012 со активности. Фокусот на проектот, како и што често пати го кажуваме во токму во утринската емисија на МТВ, е меѓуетничката интеграција, образованието. Работиме со сите основни, сите средни училишта, со сите општини, со педагошките факултети, буквално во партнерство со Министерството за образование и наука и сите образовни, клучни образовни институции. Работиме партнерски со работната група Примон за интегрирано образование, се со цел да создадеме клима и услови за развиена меѓуетничка интеграција во училиштата. Ја за конкретни примери немам многу да зборувам, бидејќи нашите ценети професори се тука кои што имаат многу повеќе да кажат од мене. Меѓутоа, фокусот на и поентата на она што го работиме е како сите ние заедно да се надминеме себе си, да влеземе во една нова состојба во која што се сакаме малку повеќе да влијаеме на ова поле. Самите врз себе пред се, меѓутоа многу повеќе врз учениците и да создадеме генерации кои што ќе бидат малку повеќе растеретени од стереотипи, предрасуди и одредени, нели, ментални стеги и склопки кои што не терат малку да се затвораме во нашиот круг, а да се отвориме и кон сите други. Да. Има македонска убава поговорка, велат како лепче ми треба, така како лепче му треба вашиот проект на македонското образование. Училиштето Панајот Гиновски е училиште со мешана етничка структура на ученици. Колку вклучувањето на вашето училиште во овој проект придонесе за развој на меѓуетничката интеграција во училиштето? Епа вака, училиштето Панајот Гиновски се наоѓа во Бутел 2, населбата, значи во Скопје, мултиетничко училиште. Наставата ни се одвива на два наставни јазика, значи на македонски, на албански наставен јазик. Во едно и еден голем поздрав до нашата директорка Катерина Ничева Мартиновска, која што имаше големо разбирање нели за сето ова, за првенствено за адаптација на самиот проект. Бевме понудени со голема благодарност нели до Министерството и успеавме да реализираме многу интересни активности, дури да станеме партнер со 7 училишта од цела Македонија, што значи имаме 2 од Битола, 1 од Прилеп, од Куманово, 2 од Скопје. Всушност да не изумам некој од нив, значи 7 се всушност на број. Многу интересно е што самиот овој проект придонесе да децата кои што веќе нели кај нас и македонци и албанци, да всушност, иако се познаваат, многу повеќе на некој начин да се сплотат. Не дека ние си немавме интегрирани содржини внатре во училиштето, меѓутоа верувате кога сте во наставен процес е едно, а кога се случуваат активности во наставниот процес нели поголема дружба на децата, се случува друго. Првенствено, потикнати од тоа, почнавме со многу убави вечери, да речеме, мултиетнички, од македонски, албански, бошњачки, нели? И многу најинтересен бенефит од сето тоа беше што учениците, иако вака се гледат во ходниците, по училниците, тие всушност почнаа да сваќаат каде се, кои се и кои со кого се дружи. Почна да се сваќаат, да кажеме дека неговото другарче има разна култура, разен обичај, адет, дека потекнува од друга религија. Почна да сакат едноставно да се запознаат кои се нивните навики, како живеат дома семејството. Не дека во нашето училиште не се славило, не имало взаимни комуникации и подароци во поглед на Великден или на Бајрам, меѓутоа ова доби многу поголем интензитет. Додека останатите училишта веќе широ Македонија со кои што станавме партнер училишта, почна да се запознаваат многу поинтересно со останатата друга религија. Тие се претежно или чисто етнички македонски училишта, или имаме исто чисто етничко албанско училиште од Лиманкаба, каде што комуникацијата со самите ученици првенствено почна како линк на во наставна активност, меѓутоа почна веќе децата и меѓусебно да се дружат, да се разменуваат фејсбуци, јаху или мејлови разни и така натака, што значи дека се подобри едноставно комуникацијата. Верувајте. Так. И се многу позаинтересирани кога сте надвор од настава, многу им е полесно да тие се дружат.
Тоа се цели работилници, многу живописни, многу убави, каде што се изработуваат разни нели содржини, мислам се презентираат после сето тоа и едни со други повеќе се запознаваат. Така. Професоре Сали, би сакал да позборуваме малку за успешните приказни од вашето училиште и за личните практики. Ке можете ли да ни кажете некоја таква? Па и овој како и некои други проекти од кои сме присуствувале, мислам дека овој проект е еден од најдобрите со кои сум се стекнал во мојот живот и така не сплоти како и колегиумот и учениците не само во нашава општина, пример со кој имаме со некој Ацо Шопов основно училиште Лиманкава, но и со некој надвор од Скопје од кои многу добро не причекава, пример во тие училишта во каде што бевме и овие се надевам дека овие проекти и овој проект особено да многу добро знаеш како да кажам да има многу проекти на ваков начин, а особено со миото во кој сме стекнале многу одлично искуство. На една од активностите кои што ги имаше во училиштето, на која што присуствував, помеѓу две-три партнерски училишта, имаат своја кујна училиштето, во каде што се ја нарекува интегрирана кујна. Во каде што се училишта, ученици од различни училишта готвеа рецепти кои што се слични, но не се исти. И едно од моите поубави искуства, кога децата ми објаснуваа што е карактеристично кога се спрема пита на овој начин, зошто се вика јумлезе во Охрид, се вика флија во нашиот, во Скопскиот регион, се вика тури потпечи во друг регион, како се спрема таму, како се спрема. Впрочем, низ таа анализа на материјал, значи на состојките кои што ги користат, начинот на подготвување, децата учат повеќе за својата, нели, култура и обичај, меѓутоа уште повеќе за другите и колку се тие во принцип различни, меѓутоа слични. И те како слични. Спримали баклава, барем тоа ми е умилено. Да, ја би сакала само да додадам. На еден начин или на некој начин. Би сакала само да додадам, мили господинот Нибој Шубаво кажа, многу голема вклученост на родителите. Тоа е многу голем бенефит, бидејќи кога веќе вие од дома, од семејството, како стожер, не само на нели на едно дете да расте, туку и стожер и на цело општество со развивање на сваќање на елементални склупови погледи, кога веќе му кажете на детето дека тоа е другарче, дека сепак се деца, дека игрите се исти, дека храната горе-долу зависи од зачинот, меѓутоа тоа е тоа, многу полесно ќе може да се вклучи и да се имплементира понатаму во целиот социјален и друштен живот. И ако веќе знаете дека тоа ти е другарче, дека нема потреба да размислуваме кој е подобар во фудбал, дали македонец или албанец, туку даваме дете, значи индивидуа кој што тоа ќе може да го направи, тогаш немаме веќе препреки во сето тоа. Так. Многу подобро е што е вклучено и семејството и сите. Ова ме потсети госпоѓа Николовска да се вратам на едно наше интервју кое што се случуваше неодамна во Македонија наутро. Зборуваме постојано нели за отворено општество, зборуваме за општество без граници, образованието со отворени врати. Во рамките на овој проект се случуваше еден семинар чина пред месец или два, ке ме поправите, точно во Крушево, кога учениците заедно од неколку етнички припадности беа на неколку дневен престој и тие беа мои гостинки и додека зборувавме за нивните активности и искуства тамо, сега се ежам верувајте, се расплака додека гостуваа овдека, значи се случуваше вистинска промена пред нивните очи, пред сите наши очи се случува промена благодарение на овој проект што се прави. Дали требаше ова да се случи малку порано и дали треба овој проект и понатаму да продолжи? Кое е вашето размислување од страна на училиштето, потоа ќе го прашам господинот Мојсовски. Значи, видете, јас како педагог во училиште пред се водам од барањата на учениците, на децата. Тоа се сепак нели ние велим ученици, не се носе деца. Треба да продолжи. Меѓутоа еден апел и до министерството нели и по нели властите што се вели, малце треба да ни се зголеми фондот и лимитот, бидејќи ние сме желни како училишта да работиме, меѓутоа сепак сме ограничени во некои определени ресурси. Вие точно дека креативноста на наставниците е неизмерна, тие сака да работат, тие сака да соработуваат. Меѓутоа треба да имаме основни нели услови за да можеме до некаде да отпатуваме, да ги посетиме. Тоа сепак се средства.
чувствува, ме разбирате, а ние не можеме сепак да ги издвоиме во тој апел. Тоа е една работа, втора работа да продолжи, меѓутоа се повеќе и повеќе да се имплементираат во сите структури, значи од најмалите нозе, најмалите се велам во градинките, каде што на еден така не наметлив начин децата би биле во секојдневие и што е многу повеќе аз велам родителите, бидејќи без нивниот линк не правиме ништо. Значи тоа е тоа и кога веќе ќе зборуваме отворено, кога веќе ќе имаме проблеми, ќе го кажеме отворено, ќе може да најдеме решение. Додека ние се тргаме еден на една страна, друг на друга страна, нема да најдеме решение. Иако кај нас децата да речеме работат во иста смена, дел македонски, дел албански паралелки од предметна или втора смена се оделенска, иако се тие тука комуникацијата ќе беше многу оскудна да не беше овој проект. Ги зближи вистина. Така професоре, сали што мислите вие? Па мислам дека од цело ова ќе произлезе нешто, не само нешто, многу нешта ќе произлезат, особено за младите генерации да се лечиме од некои лоши мислења во кои години наназад во нашата држава така секогаш не, како да кажам, не дека не поделија, бидејќи граѓаните секогаш се за заедно да се живеат, да се научат, да се направат, особено вакви пример со мието, како во каде што сме стекнале многу искуство и во кое мислам дека овој како проект е еден од најдобрите, не за тоа што јас сум присуствувал и во многу други проекти, но така, меѓутоа навистина нешто се случува. Да, се случува и се надевам дека, како што кажа колешката, се надевам дека ќе се интензивираат овие особено од државата да ни пружат рака, да ни пружат помош, за да ние тоа што тие ќе ни го пружат, ние да ја ставиме на маса и да ја одработиме. Ето така, промената е присутна, училиштата се свесни колку се тие способни понатамо сами ова да го прават. Надоврзам малку на Сали и кампот што го спомена беше во на Пелистер во Молика. Аз сме доста работилници со учениците, едно од тие работилници каде што се доста слободни и може да зборат се што им лежи на душа, се што им пречи и во принцип не учат нас како треба. Значи ние никогаш не настапуваме во овој проект дека ние знаеме. Дури не со наставниците, ниту со министерство, ние не знаеме, само имаме мандат по кој што можеме да ги поврземе работите, да фацилитираме малку повеќе, да бидеме флексибилни и да иновираме нови практики кои што носат ваков резултат. На едно од тие работилници, едно од девојчињата од мојот роден крај од Тетово, рече, видете, таму некоја 2001 година нешто се случило во Македонија. И сега некој со некого имал проблеми и сега ние ради тоа што некогаш од некого и за нешто се случило, сега ние како генерација кои што се на 12-13 години, не биле ни родени тогаш, сега ние ги трпиме последиците и не можеме да имаме, да речеме, нормално детство, затоа што некогаш нешто се случило. Ајде да заборавиме на тоа што се случило порано, да научиме од таа лекција тога што било, и да се осврнеме на сегашноста. Затоа што ако имаме добра сегашност, ќе можеме да рачунаме дека ние, како млади генерации, ќе имаме уште подобра иднина, а во таа иднина сте и вие вклучени. Значи, една од најпрецизните и строги мисли и практични кои што ги имам слушнато во овие 5 години, девојче кој што има 13 години, мислам дека имаш. Да. Значи, целата вистина, целата филозофија во тоа што го кажа во три реченици. Овој проект, како што кажав, работи веќе неколку години во партнерство со Министерството. Проект е нешто кое што по дефиниција почнува и завршува. И има функција да иницира одредена активност, да ја подржи и да ја зајакне. Меѓутоа, успешноста на ова што сите ние го правиме е кога проектот ќе прерасне во процес. А процесот веќе е започнат со тоа што е подржан и од Министерството, влезен е во системските регулативи, влезен е во дневното работење на наставниците, влезен е во обштините на повеќе нивоа, така да ние се надеваме дека ова што заеднички го правиме ќе продолжи понатаму, интересот и подршката од институциите ја има, уште малку на механизмите да поработиме оваа година и се надеваме, јас сум сигурен дека ова што го почнавме сите ние заеднички ќе тера понатаму и нема да има крај, и не смее да има крај. Ова е нешто кое што мора да се негува, мора да се гради. Ние сме сите одговорни прво за себе си, за луѓето околу нас и за целата држава. Образованието е основниот нуклеус во кој што лежи промената и иднината во едно општество.
ајде заеднички малку повеќе да се посветиме, иако слушаме денови имаше одредени некои така понегативни случаеви низ Македонија, меѓутоа не не спречуваат, да се потрудиме заеднички, како што реков на почеток, да се надминеме себе си и тоа и тие стеги во кои што се наоѓаме, малку да се отвориме повеќе и да гледаме далеку. Така, кон еднината. Сосема сме од крајот од разговорот. Кои се вашите очекувања за новата 2016 година? И пред крај сме на оваа година, која ќе сумирате се на се што се случуваше ова? Па ова беше плодна година, можам да кажам. Убава плодна година. Се надевам дека тоа што си го започнавме, а ни си го завршивме, ќе си го реализираме 2016 година. Да си ги оставиме децата, да си го тераат детството и да си ги чувствуваат бенефитите од детството. Ние живеевме во едни убави такви години. Да кажеме, што велам јас и тогаш сонцето за нас убаво светеше и сега. Само различни годините, точно. И најдобро е да учиме од нивните искуства. Јас мислам дека овој проект ќе продолжи. И така нас веќе е влиза на голема врата, да кажеме. Средствата ги кажав. Едноставно сметам дека може би подобро е да оставиме ние возрасните, да децата. Децата се како водата, ќе го најдат текот. Може би да ги следиме, овој пат ќе биде подобро. Убави резултати има, да продолжиме, да сме живи и здрави и само да имаме нели такви, да кажам, позитивни и оптимистички надевања дека се ќе биде добро. Се надевам дека и 2016 ќе ни биде плодна како и оваа. Така, сите се надевам. Професоре Сали, сосема за на крај. Од се ова би требало да произлезе нешто на крај. Јако не гледам некој крај, бидејќи ова треба да продолжи. Не само во образованието, во кој тоа од наша гледна точка е една од нај, како да кажам, најдобрите алки за да почне нешто да се смени во целото наше општество, во кој, како што кажа, ние да не плаќаме или младите генерации да не плаќат нечии гревови, бидејќи тие не се не направиле ништо грешно, за да тие не можат да во една блиска иднина да си живеат, да си работат и да си така како во едно да бидат среќни, да бидат сите да, среќни заедно во сите гледни точки. Така. Почекувањата за 2016-та? Продолжуваме со несмарлено темпо, со појаки интензитет. Ова е година на продукти, година во која што ќе промовираме доста активности со учениците, ќе промовираме доста прирачници, прирачни материјали, упатства, анимирани видеа и уште, да не речем, милионама илјаду други и барем, активности. Така, и барем уште еднаш да прифатите поканата да бидете наши гости до крајот на оваа година. Се разбира за тоа што имате голем број на активности. Би било греото да не се објават. МТВ е едно од нашите најголеми подржувачи на тоа што го работиме и секоја чест и почитување за тоа што го правите заедно со нас. Так. Ви благодарам многу на сите што ни одвоивте време во ова саботно утро да бидете дел од утринската програма. Ви посакувам многу успех понатаму. Ви благодарим и ние на поканата и дите на мир на сите наши ученици и до гледање. Така.